Златото повторно мета на кратци кога домашните се надвор од своите станови или куќи. Користејќи го нивното отсуство, засега непознати сторители без да ја оштетат насилно ја отвориле влезната врата, а потоа од спална на првиот кат, поточно од фиока во комода, одзеле разновиден златен накит што се наоѓал во картонска кутија. Кражбата ја пријавил 58-годишниот М.И. од тетовското село Пирок, според кој вчера вечер меѓу 19 и 21 часот била извршена кражба на златен накит во неговата куќа, информираат од СВР Тетово. Вкупната вредност на одземениот накит според М.И. се проценува на околу 4000 евра. Фотодокументирано е местото на кражбата и се превземаат мерки и активности за откривање на сторителите. На пензионер пак му бил украден остатокот од пензија откако ги платил сметките за струја. 84-годишниот тетовец Д.А. пријавил дека вчера околу 13 часот врз него била извршена дрска кражба. На излегување од објектот на Македонски пошти во Тетово, односно во ходникот пред шалтерите каде ги платил сметките за струја, му се доближиле две непознати лица. Едното од нив го турнало настрана, а второто му ја ставило раката во џебот од јакната и му одзело 11.000 денари, односно остатокот од пензијата, која претходно ја подигнал, информираат од СВР Тетово. Со парите непознатите избегале, додека Д.А. дошол во полициската станица Тетово и пријавил што му се случило. Се расветлуваат поединостите поврзани со оваа дрска кражба.